Представителят, че следите интервю с подпредседателът на ВМРО ДПМ Александър Николовски. Господин Николовски, последните сондажи покажува дека ВМРО ДПМ има поддръжка меѓу граѓаните во однос на Социал-демократскиот сојуз на Македонија. Се чини дека како да ве зафаќа еуфорија. Сигурни сте толку во победата? Кога и да се одржат тие избори? Дали биле предвремени и редовни? Без разлика што дел од граѓаните и грото од македонските граѓани негодуваат на изборот на начинот на кој дел од градоначалниците кои се по ваш избор лошо менаджираат со општините. Мислам дека е јасно дека доколку утре или во брзо време има предвремени парламентарни избори, ВМРО ДПМ ќе однесе убедлива победа и најдобар доказ за да ова што окажувам е тоа што сега сам упорно бега од предвремени парламентарни избори, затоа што се свесни какво е расположението на народот. И она што е најиндикативно е што огромно мнозинство на народот, зборувам и преку 60%, се незадоволни од тоа во која насока оди Македонија. Која ќе прашате дали Македонија оди во правилна или во погрешна насока, преку 60% мисла дека Македонија оди во погрешна насока, што е точка од која што нема враќање за било која влада и било која власт. И тоа го знаат и во СДС само има и таму луѓе кои што се разбираат од односи со јавност и од истражување на јавно мислење и затоа бегаат од избори. Но за мене побитното е не што се бега само од избори, туку што се прави додека се бега од избори. Ние не гледаме во овие месец и пол активно бегање од избори, додека ние правиме активен бојкот во собранието, што ново понуди владата и што ново направи, освен што најавуваат дека буџетскиот дефицит ќе оди на рекордни скоро 6% од бруто домашниот производ и што задолжувањето оваа година, за жал, ќе оди околу 1 милиарда евра, што е историски најголемо задолжување кое што држава го видела, а дополнително тоа задолжување не го гледаме. Не е тоа задолжување за нова железница или нов автопат, туку е задолжување на каков таков социјален мир во рамки на државата. Господин Николовски, во неколкуте изборни циклуси, кога и да победуваше ВМРО ДПМ, вклучувајќи додека лидер беше Никола Груевски, не успеавте да обезбедите 61 пратеник, иако изборите ги добивавте во ваша полза. Имате коалицијски капацитет, ако за вас не важи веќе правилото, победник со победник. Прво, мислам дека резултатот кој што ќе имаме на следните парламентарни избори ќе е исклучително убедлив. Може би и најубедлив досега, кога што победата на локалните избори беше најубедлива досега. Но, ние повторно мора размислуваме за коалиционен партнер, пред сека албанците, од причина што во Македонија има механизми кои што според мене се добри и кои што предвидуваат тоа да се испочитувани и представниците на немнозинските заедници во Македонија, пред се тука мислам на албанската како најголема немнозинска заедница во Македонија, но и останатите, турците, ромите, србите, власите, бошњаците. Во такви услови ние имаме и внатрешна коалиција каде што помалите етнички заедници се представени, но мора размислуваме и за партнер. Наш партнер се Алијансата за албанците и политичката партија БЕСА, со кои што соработувавме на локалните избори и имаме исклучително добра соработка сега во општините каде што тие имаат градоначалници, а ние заедно формираме мнозинство во совет, или ние имаме градоначалници, а тие имаат советници. Можам да кажам дека соработката е на исклучително квалитетно ниво и се надевам дека таа соработка ќе се преточи во влада после парламентарните избори. Предлоку подпредседателот на СДСМ Богоев го прашав дали дилот или коалицијскиот договор со ДУИ се базира на клиентелистички принципи. Вас ви прашувам, имате коалицијски капацитети, ако за вас е завршена приказната за коалиција со ДУИ, имате ли исклучиво принцип да коалицирате со Алијанса на албанците и БЕСА и евентуално алтернатива? Коалицијата ќе зависи пред се од изборниот резултат. Може би ќе се појави некоја нова политичка партија која што ќе ги освои симпатиите кај делот народот. Не можам на предпоставки сега да зборувам, но кога би зборувале во смисла на кои се нашите партнери и што би било, ако сакате, и нашата желба, да бидам подиректен, тоаш би било соработка со Алијанса за албанците и со БЕСА. Често ја критикувате владеачката гарнитура дека недоволно или неенергично се справува во битката против корупцијата и
криминалот, меѓутоа не ги осудивте на некој начин судските пресуди, високите судски пресуди за одредени ваши високи поранешни функционери партиски кои завршија за дрешетки. Ако мислите на овие случаи кои што беа отворени од специјалното јавно обвинителство, мислам дека многу сме коментирали и претходно, се работи за еден цел процес кој што има изгубено кредибилитет и се работи за процес кој што беше јасно политички диригиран и видовме како заврши всушност и Катица Јанева и што се случуваше. Но тоа не смее да значи дека не смее да има битка со организиран криминал и корупција. Она што загрижува и што не е прв пат, да бидеме искрени, е што многу ретко, да не речем никогаш, не се гонат функционери од актуелната власт. На толку бројни корупцијски скандали, скоро и да нема функционери од актуелната власт кои што одговараат, и тоа не е прв пат, мора да бидеме честни, така било и во минатото, и една пракса која што Македонија мора да ја надмине доколку сакаме државата да оди напред, без разлика ние преговарале, не преговарале со Европската Унија, биле во прва или во втора лига на Европската Унија, мора ова да го решиме. И за мене уште еден многу значаен дел се основните судови и основните обвинителства. Верувајте, познам многу луѓе кои што ми се обратиле, кои што се заглавени низ таа судско обвинителство лавиринт мрежа, каде што не може да се решат основни проблеми, имотноправни и така натака, заради еден корумпиран систем на здружени адвокати, суди и обвинители, во кој што, доколку не сте дел од таа шема, не можете да си ја добијате правдата како обичен човек. Тоа не се високо профилирани случаи, тоа не се случаи на висока корупција, но се случаи кои што многу значат во секојдневното живење на луѓето. Господин Николовски, на самиот старт од вториот председателски мандат, Макрон излезе со симптоматична идеја за европска политичка заедница, нешто слично како пред една декада, на подоба на стара и нова Европа. Дали овде насетувате на оделечување на Западниот Балкан кон Европската Унија и може би Македонија ќе треба на некој начин да чека подобри времења или подобри денови за старт на диалогот со ЕУ? Мислам дека председателот Макрон и председателот на Европската Унија Шарл Мишел само беа искрени во однос на тоа што најмоќните земји членки на Европската Унија го мислат по однос и на регионов и на поранешните републики од Советскиот Сојуз, а тоа за жал дека не не гледаат во исто друштво. Тоа за Македонија мислам дека е катастрофално. Не сакам да зборувам прво лице Нина, но до сега сум еден од редките кои што јасно излезе со став против ова иницијатива и со изјави во јавност, но и со свој авторски текст во неделникот Фокус, во кој што јасно презентирав што е идејата, кои се опасностите за Македонија, но и понудив решенија како Македонија да излезе, условно кажано, од тоа лошо друштво, затоа што не мислам дека е симпатично да сме во друштво на Косово, на Албанија, на Грузија, на Молдавија, на Украина. Не мислам дека тоа е многу симпатично друштво за Македонија. Дополнителен проблем е што ова сојузување кое што го нудат Макрон и Мишел, едно многу лабаво сојузување, кое што нема силна извршна и економска моќ, туку е председно сојузување во кое што би се разменувале мислења за геостратешките односи во Европа, да поедноставам за гледачите, некоја понапредна форма, например, на Советот на Европа или на ОПСЕ, каде што Македонија е членка, тоа е одлично, но нема некои јасни бенефити од членувањето во тие организации. Например, јас сум доста активен во Советот на Европа, има бројни пресуди за македонското малцинство во Бугарија, точно 14, Бугарија не ги спроведува, на крај, за жал, не се случува ништо. На Македонија не ја одговара така лабаво сојузување, затоа што е мала, има доста проблеми и треба сојузување во кое што ќе има извршни механизми. И по мене, поголем проблем од поделбата на прва и втора лига е што втората лига во суштина и нема да постои. Туку ќе е на лабава форма на комуникација и дискусија помеѓу овие земји, што ќе ги остави земјите на маргините на собствениот развој. При крајот од разговорот, спикерот на собранието Талат Џафери денове ги затвори вратите во законодавниот дом, не можејќи дел од пратениците да излезат. Негодувате на начинот на кој спикерот на собранието ги води седниците. Ке ја подржите ли иницијативата за интерпелација на
Тала Џафери и постои ли скриен дел меѓу власта и опозицијата за толерирање на ваквиот начин на функционирање на законодавниот дом, а при тоа да се дојде до некакви можеби сепак превремени парламентарни избори? Ние веќе ја поднесовме интерпелацијата за работата на Тала Џафери. Во однос на функционирањето на собранието, за жал, не е добро. Она што е исто така проблем според мене е што власта бегајќи од избори тежиштето го префрла во собранието, иако на сите не е јасно дека договорот за предвремени парламентарни избори мора да е помеѓу најголемите политички партии, а не да е во собранието со просто собирање на 61 пратеник. Однесувањето на Тала Џафери е дополнително проблематично. Всушност, начинот на кој што беше избран доволно говори за него. Мислам дека човек со повеќе интегритет немаше да си дозволи да биде избран на начинот на кој што тој беше избран, но тоа е некое минато време и говори за него, а не говори за состојбите општо. За жал, во собранието првиот човек често дава голем белек на работата на собранието и насочувајќи го собранието во една или во друга насока. Во однос на скриен договор, таков нема, затоа што доколку има договор, тој ќе е јавен и ќе објавиме која би оделе на предвремени парламентарни избори. Ние најуваме еден голем протестен митинг во Скопје на 18 јуни, на кој што планираме 10 000 граѓани од цела држава јасно да искажат дека се за предвремени парламентарни избори. На крајот од разговорот ја поздравивте одлуката на СПЦ за признавање на Македонската православна црква, односно на нејзината автокефалност. Предходно негодувавте околу во однос на договорот со Грција и компромисното решение. Тука правите на некој начин и забелешка дека се распродаваат националните интереси. Сега предпоставката е дека ќе се користи името Охридска архиепископија без Македонска православна црква. Па, тука има два дела. Прво, не можам да се сложам со аналогијата која што дел луѓе, особено околу власта, сакаат да ја направат, дека признавањето на Македонската православна црква е поврзано со Преспанскиот договор. Едноставно не е така. Прво, Македонија е секуларна држава во која што владата и верските заедници не се мешаат. Второ, има свој начин на живење во предсе православната црква, кој што не е поврзан со државите. Да беше така, веројатно многу порано ќе се решеа проблемите, ако сакате и во време на поранешна Југославија, кога сите бевме во една држава и кога немаше други политички партии, освен комунистичката партија. Тоа е најдобар доказ дека црквата има свој начин на функционирање и затоа таа аналогија не ја прифаќам и сметам дека е несоодветна. Во однос на името, Српската православна црква, го слушнавме тоа од патриархот кој што дојде во соборниот храм, јасно кажа Македонска православна црква, Охридска архиепископија, како што е полното име на нашата црква и тоа име се како дека треба да остане. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам, беше задоволство како и секогаш. Почитани гледачи, тоа беше Александар Николовски, подпредседател на ВМРО-ДПМНЕ.